Подобар стандард на граѓаните, раст на платите од 25%, зголемување и на пензиите за 20%. Намалување на невработиноста што ќе се реализира со подобрување на бизнис климата, воведување на рамен данок и над 4 милиарди евра инвестиции за еден мандат. Ова се само дел од предизборните ветувања, срочени во сет од 11 проекти од изборната програма на ВМРО-ДПМН. За да имаме развој, ни треба повеќе во економијата, почитување на законите и повеќе во стандардот кај граѓаните. Се врзуваме за обнова која ќе овозможи зголемување на просечната плата во државата за минимум 25% во еден мандат. Тоа ќе значи повеќе пари за работниците или во просек за 6.500 денари повеќе од платата која што ќе биде исплатена просечна во државата во декември месец 2019 година. Се врзуваме за обнова која ќе овозможи зголемување на просечната пензија на пензионерите за минимум 20% во еден мандат, ослободување од персонален данок за вработување на млади до 29 години кои имаат годишен нето приход до 6.500 евра. Доколку ја добија довербата на граѓаните, Мицкоски најави целосна економска обнова, која вклучува напуштање на концептот на прогресивен данок и воведување на рамен од 8%. Ќе паѓа даноците, а тоа значи повеќе пари за стопанството и граѓаните. Целосно ќе го напуштиме концептот на прогресивен данок. Ќе воведеме рамен данок до 8%. Ќе стартуваме од 10%, од кои за 1% ќе имаме намалување во првите 100 дена, што значи рамен данок од 10 на 9%, а во период од 2 години уште за дополнителен 1% ќе дојдеме до 8%. Се врзуваме за обнова, која ќе донесе нов модел на реиндустриализација. Се врзуваме за обнова, која ќе донесе раст на бруто домашниот производ за минимум 4% годишно. Се врзуваме за обнова, која ќе донесе повеќе пари за бизнисот, помалку давачки и бирократија. Председателот на ВМРО-ДПМН вели оти предизвикот е голем. Проблемите посочува се многобројни, но со домакинско работење сите идеи и планови можеле да станат реалност.